Почетокот на летото е во знакот на Светскиот ден на музиката. Во нашиот град Викендов започна 11-тото издание на фестивалот Солстес. Овој франкофонски фестивал кој увертира на битолското културно лето Битфест е во организација на Центарот за културна деконтаминација и Француската алијанса од Битола со поддршка од Општина Битола. Овој фестивал почна во 1982 година во Франција, беше иницииран од министерот за култура, мислам, тогаш, Джак Ланг се викаше, кога социалистите се вратија на власт во 81-ва. И веќе 31 година се направи во светот и 11-то изнадење е ова во Битола, во Македонија. Значи, Битола беше првиот град каде што се правеше овај празник во Македонија. И за нас е многу важен да се продолжи тоа, бидејќи ова е навистина еден светски настан, бидејќи во повеќе од 110 држави се направи настанот, повеќе од 340 градови, од кои последните се Шанхај, например, значи многу убав настан е покрај светот. Солстис започна со презентирање на француската музика и воедно француската култура. Фестивалот свечено го отвори битолската група Фолтин, кои изведуваа песни од нивниот најнов албум. Го сакаме многу сонцето, значи ова е многу важен ден. А сме настапувале досега два пати, ова ќе ни биде трет пат на овој празник на музиката во Битола, еднаш бев ни во Франција. Ние сме многу задоволни од она како се одвиваат работите, како народот го слуша и како реагира на тоа, поготово од онај најфиниот дел од нашата целна група, она, публиката што е наше друштво. Многу работиме на театарска музика, во меѓувреме во тие 5 години пауза снимивме уште еден албум со Никола Коџебашија. Изработивме музика за едно 5-6 театарски представи во Македонија, повеќе во бивша Југославија. И тоа, да се очекува да работиме многу, имаме индикации кај нас дека треба нешто да снимеме ново, меѓутоа не треба да се брза со тоа, треба да се почувствува пулсот кај нас и кај публиката, оти ние сме едно тело, кога сме едно тело, најдобро сето тоа функционира, ние и публиката. Во рамките на Солстис, по примерот на градовите во Франција и Медитеранот, долж најамбиенталната улица Широк Сокак, на десетина локации ќе настапат бројни групи, изведувачи и ансамбли, придржувајќи се на тој начин кон стотиците градови во светот кои нови ден го пречекуваат летото со песна и музика. Битола е познат франкофонски град уште од конзулските времења кога францускиот јазик бил официјален дипломатски јазик во Битола. Сликарство на шармот, листи и флуоресцентни бои, колористични површини кои ја задржуваат асоциативноста, линии кои благо и милозливо се извиваат, калеидоскопски прекршувања, тоа е сјајот на дизајнерскиот перфекционизам од крајот на веков со бескрајна слобода. Лилјана Митевска со тоа сосема успешно создава едно нејзино модерно сликарство во класична сликарска постапка, што може да влезе во кругот на новите постмодерни трендови. Веселото расположение, убавите моменти во животот може да се обвековачат преку платното, да речеме подолго време. Поготово што секогаш луѓето се навраќаат во детството, во првите години и фасцинацијата од калейдоскопот ми е основната преокупација. Така да и насловот општ генерален на ова изложба е отприлике калейдоскопски фрагменти. Значи, геометризирани елементи со многу различни бои кои создаваат нели одредена интересна илузија, нели на одредена. Па лајт мотивот е дека секогаш човек треба да биде оптимист во животот и дека сликајќи нешто пријатно за око, посветли, посвежи, убави бои, си создава и собствено чувство на една леснотија, на една можност дека се може да се надмине, дека нема црни моменти, има црни, ама може да се надминат и тие, и дека секогаш може да спие е некое дете. Во бескрајноста на големото или малото ги наоѓаме прибежиштата од реалноста, лагата, уживајќи во пейсажот кој секој го гледа и доживува поинаку, онака како што на секој му одговара, онака како што во тој момент го чувствуваме, не плашејќи се во следниот момент да го промениме расположението и да го доживееме како сосема ново искуство и нова мисла. Именова е прва изложба на Митевска, а во следните денови битолчани ќе можат да ја погледнат во старата турска куќа-магаза.